Фирмата Мар Медика ДО од Куманово е уште една компанија која владата на Заеви им доделила лиценца за одгледување на канабис, а каде што еден од управителите е лицето Бобан Спасовски од Куманово. Дали СДСМ ги враќа долговите кон своите донатори со издавање лиценци за одгледување канабис или пак ги задолжува за наредните избори и кој е критериумот по кој токму финансиер и близок до СДСМ добил лиценца од државата?